Добро вечер, Бутел. Добро вечер, Скопје. Добро вечер, почитувани граѓани кои што конечно после 26 години ќе бидете победници овде во Бутел. Победата во Бутел ни е на дофат. На 15 октомври, конечно Бутел ќе се израдува на промените. И Скопје ќе се радува заедно со Бутел. Бутел е Скопје, Бутел ќе биде еднаква општина со сите други урбани општини, граѓаните на Бутел ќе имаат исти можности како и другите скопјани. А Велимир Смилевски е човекот кој граѓаните на Бутел го сакаат за свој градоначалник. Драги граѓани, горд сум што можам вечерва да ви го претставам нашиот тим за Бутел и Скопје. Со тимот, предводен од Велимир Смилевски и Петар Шилегов, двајца бутелчани, Скопје и вашата општина ќе се развиваат во отворен дијалог со вас, граѓаните. Носиме нов начин на добро управување во градот Скопје, градиме отворена и транспарентна општина Бутел. Во Бутел ќе се работи и гради исклучиво заедно со граѓаните. Ќе се гради квалитетно, без импровизации и без провизии. Како градоначалник, Вељо и тимот ќе бидат достапни за сите граѓани. Кога ќе зачукате на вратата на општината, ќе бидете срдечно примени и веднаш упатени на правото место за решавање на вашиот проблем. Секој ќе биде сослушан и услужен. Ние како влада ќе соработуваме со општината и со градот Скопје за гасификацијата на Бутел. Гасификацијата ќе создаде услови за проширување на постоечките капацитети, ама и нови инвестиции, а тоа значи и нови работни места овде во Бутел. Во првата фаза на гасификацијата, приоритет ќе имаат индустриските зони, градинките и училиштата. Парите што училиштата ќе ги заштедат од сметките за греење, ќе можат да ги инвестираат во реконструкција на училишни згради и нови помагала и материјали за учениците. Во втората фаза, мрежата ќе ги зафати и домаќинствата во Бутел, и тогаш истите заштеди ќе се почувствуваат во семејните буџети директно, а сето тоа ќе значи заедно и почист воздух. Големо е задоволството да се биде вечерва со вас, да се биде пред луѓето од моето детство, каде што се родив, каде што израснав, каде што се школував. Оваа општина е во моето срце. Овде вистински го доживеав маалскиот живот, тука ги стекнав и сѐ уште ги имам првите другари, затоа што имав убаво, најубаво детство. И затоа, драги мои, душата ме боли кога ќе гледам како животот го уништија тука во оваа општина и во сите скопски општини. Овде, во Бутел, заедно со мојот другар, сопартиец и соборец Вељо. Градот Скопје, јас како градоначалник и тој како градоначалник на општината Бутел, ќе работиме во ваш интерес. Улицата Босна и Херцеговина, од кај Типо, ја знаете сите, ќе стане булевар. Булевар кој што ќе стане нова градска вена на градот Скопје. Онаа градска магистрала која што ќе го поврзе булеварот Словенија и новопланираниот булевар Хрватска кон Гази Баба и аеродром. Ќе направиме зелен коридор на реката Серава, ќе го уредиме просторот за рекреација и прошетки. Еден од моите клучни проекти ќе биде гасификацијата на општината. Ќе бидат достапни за секое домаќинство, за секое училиште, за секоја детска градинка и за секој стопански објект. Со тоа, граѓаните ќе ги намалат сметките за електрична енергија, ќе имаат потопол дом и ќе имаме почист воздух. Ќе изградиме нова атмосферска канализација, Од Радишани до Бутел 2. Лево и десно, не само по главната улица. Фекалната канализација ќе ја замениме со нова, бидејќи е дотрајана. И ве убедувам дека во наредниот период дождовите нема да пречат за поплавување на нашите домови.